Кратци од цела Македонија оперираат во Охрид, со оглед на тоа дека во градот има туристи и во пресрет на шпицот на летната сезона. Од охридската полиција најавија засилени контроли, и тоа најчесто на оние места каде има зголемен број на посетители, на најавените концерти, по ноќните клубови, центарот на градот и плажите долж езерото. Сите овие места кои што се нападнати, би рекол, од сторителите, дали се работи за концерти, дали се работи за диско клубови или најпосетени плажи, се всушност и места каде што СВР Охрид превентивно ги покрива со своји полициски сили овие објекти, овие места. Се разбира, целта е да се пронајде сторителите, нелегално одземените предмети да се пронајдат исто така и да им се вратат на сопствениците и против овие сторители да се поднесат соодветни пријави. Мобилните телефони, паричниците и накитот се најлесниот плен за кратците. Најчесто поплаките од граѓаните и нивните реакции се дека им се одземени мобилни телефони, одземени им се пари или паричници со пари, одредени им се други вредни предмети, накит кој што ги имаат на себе и всушност тоа е еден магнет, би рекол, за сторителите на овие кривични дела, кога ќе забележат дека сопствениците, односно граѓаните, небезбедно ги имаат овие предмети кај нив и всушност тие се лесен плен за сторителите кои што имаат одредени тактики, приоди како на кој начин да го извршат делото и при тоа да се оддалечат од местото на извршувањето. Во летните месеци, кога расте бројот на кражби поради зголемената фреквенција од луѓе долж Охридско-Струшката ривиера, од охридската полиција апелираат на подигнување на свеста за поголема одговорност кон своите предмети. Нина Ритоновска, Сител телевизија.